видовте и сами дека денеска не постоеа законски претпоставки за одржување на јавната расправа, од причина што немаше уредна достава за колегата Насер Рауфи, кој што брани четири од обвинетите. Заради тие причини и се одложи јавната седница за 9 јуни. Моето барање беше да се одложи малце на подолг временски период, кое нешто беше поддржано и од страна на обвинителството, кое патем се повика на членот 361, а тоа е за судот по службена должност да се обрати до надлежни институции, конкретно до Специјалното јавно обвинителство за прибавување на доказите кои што целата јавност знае дека веќе ги најави Специјалното јавно обвинителство. Знаете ли сте вие со овие докази? Значи, во оваа фаза, бидејќи Специјалното јавно обвинителство води предистражна постапка за предметот Монструм, не би сакал да укажам воопшто на тие докази. Евентуално судот по службена должност треба да се обрати до Специјалното јавно обвинителство и да ги побара тие докази кои што се во Специјалното јавно обвинителство.